Недела неработен ден од 1 октомври работниците најверојатно нема да го видат, бидејќи измените и дополнувањата на Законот за работни односи не се влезени ниту во процедура. Иако законските измени до собранието се испратени уште во јули, тие не само што не се изгласани, туку не се поминати на матичната собраниска комисија. Зошто целата процедура околу овој закон се во последната фиока е прашање за Министерството за труд и социјална политика. Министерството очекува дека ова законско решение наскоро ќе помине на матичната комисија, а потоа ќе се најде и пред пратениците. Министерството апелира до сите пратеници да гласаат и опозицијата да го подржи ова законско решение. Велат од труд и социјала. Иако апелите и очекувањата веќе долго одат заедно, сепак недела неработен ден за работниците се уште нема. Тоа е во собранијска процедура, ние знаеме дека на првото читање помина, сега е на второто читање на комисијата за труд и социјална политика. Чекаме да помини второто читање, ќе пратиме и писмен допис до комисијата да видиме до кај со работата, па си имаме уште 15 дена тоа да се реализира. Според предвиденото законско решение, 92% од работниците во недела задолжително ќе останеа дома, а доколку бидат повикани на работа, на нив им следува најмалку 50% повисока дневница за секој изработен час и слободен работен ден во текот на наредната недела. Но за сега од сето ова нема ништо, со што очекувањата се заменуваат со сумнеш. Дали воопшто и кога овој закон ќе профункционира? Го бара, тоа е барање на работниците, не е стварно некој си договор, работникот го бара, тој мора да му се возложи. На крај преговарано е за тоа. Јас сум оптимиста, сметам дека нашите социјални партнери ќе се држат од договорот, не гледам пречка, зашто да го стрира тоа нити опозицијата, нити позицијата, нити па некој друг. Исклучок од овој закон е предвидено да бидат вработените во околу 40 сектори, каде прекин на производствениот процес е невозможен, или пак се работи за услужни дејности кои се реализираат во текот на викендите и празниците.